Добро вечер и од мене. Благодарам на одзивот, посебно на граѓаните кои се присутни овде, граѓанските организации, но да ги поздравам претениците од Македонското собрание, градоначалникот на Неготино, на Росоман, на Демир Капија, кои што се овде. Секако државниот секретар од Министерството за животна средина, представниците од Државниот инспекторат за животна средина и представници на други државни или локални институции. Значајно е да подискутираме за важни теми кои што се однесува токму на овој регион. Најави градоначалникот Делков, за што ќе зборуваме денеска. Сакам прво уште еднаш да потенцирам дека една од одликите на владата која што имам чест да ја водам е токму транспарентноста во работењето, отвореноста, отчетноста и респонзивноста. Посебно кога се работи за инвестиции, за промени кои што живот значат за граѓаните, не треба да дозволиме да остане ништо нејасно пред било која постапка да ја преземеме, која што во иднина за нас како влада значи апсолутно совршенство во решавањето на одредени проблеми кои што и текако ја тиштат Република Северна Македонија, но ништо не е толку важно отколку транспарентноста, одговорноста, отчетноста, запознавање со сите детали кои што се важни за секој еден проект кој што се реализира во државата. И затоа денеска сме присутни овде на една ваква јавна дебата да подискутираме за сите важни работи кои што се поврзани со една од многуте инвестиции кои што се најавени или се во постапка пред државните институции или пред јавните институции, така да кажам, а се однесуваат посебно во областта на животната средина. Прво, најавив сериозен интервентен инвестициски план кој што опфаќа доминантно областта екологијата и климатските промени, нашите обврски од Парискиот договор и сето она што значи вклучување со современиот демократски свет во позиционирање на собствената земја со развиените и најодговорни држави кои што мора да водат грижа пред се и над се, прво за здравјето на граѓаните, а после за сите други важни економски, културолошки, социјални и било какви други придобивки. Интервентниот план зафаќа огромен број на инвестиции, од кои што очекуваме да се изродат 760 мегавати ветерници во државата, кои што во споредба со двата блока на рек Битола кои што работат, со по 175 мегавати или 350 мегавати годишно, се сериозна преокупација и предизвик за Република Северна Македонија, но исто така, истиот тој интервентен план треба да донесе не помалку од 1600 мегавати фотоволтаици во државата и тоа само за досега утврдените локации. Голем дел од општините, меѓу кои Неготино, Демир Капија и другите, развиваат дополнително нови локации за фотонапонски централи или за ветерници, затоа што тоа се природни погодности на нашата земја и треба да ги искористиме до максимум. Што значи тоа? Секаде каде што имаме ветар поголем од 6 метри во секунда, треба да поставиме столб, заради тоа што тоа значи затварање на јаглен окоп. Секаде каде што имаме зрачење од сонце, фала Богу, државата наша е полна со сончевите зраци и светлината, која што е основ за производство на енергија од сонцето, и да го искористиме нашето македонско знаме, тука не го гледам знамето, кое што е сонце дефинитивно за производство на енергија, но овде не се само нашите преокупации во делот на обновливите извори на енергија од таков тип, туку нашата земја има проблеми кои што опфаќаат и еколошкиот аспект на делот на комуналните истечни води и на дивите депонии во нашата земја. Република Северна Македонија има преку 5000 диви депони. Секој од населените места на излезот од својата територија, од урбаното подрачје, има помеѓу една и три диви депони. Во моментот, Република Северна Македонија нема ниту една легална, согласно европски стандарди, депони. Почнувајќи од Рисла во Скопје, сите буквално депони во државата се нелегални. Овие депони се едни од многуте предизвикувачи на модерните болести кои што го тишта целиот свет, а ја тиштат и Северна Македонија. Карциномите, срцев удар, мозочен удар,
и многу други болести кои што се присутни кај нашето население. Зошто? Заради тоа што нерегулираните депонии, согласно еколошки стандарди, значат загадување на воздухот, на почвата, на водите, посебно преку подземните води. И од тој аспект, еден од најсериозните предизвици пред кои што сме исправени е регулирање и решавање на депониите во државата, организираното собирање на сметот и регулирање согласно најсовремените еколошки и европски стандарди кои што се присутни кај нас во Република Северна Македонија, но се присутни и во најсовремените европски земји. Од тој аспект на Ангро или во голем број се градат прочистителни станици за отпадни води. И се надеваме дека голем дел со донација од Европската Унија, еден дел со наши кредитни линии и друг дел со јавни приватни партнерства, ќе можеме да ги решиме најголемиот процент на отпадните фекални води во државата, за да можеме и тоа прашање да кажеме дека сериозно сме го зафатиле. Во последните три години, лично јас, заедно со Европскиот амбасадор, со Швајцарската амбасадорка, со многу наши градоначалници, имаме пуштено во употреба завршени 7 депонии за, односно, прочистителни станици за отпадни води, кое што нешто представува само предизвик за решавање на овие крупни прашања. Во моментот имаме одобрение од Европската Унија на 71,4 милиони евра грант од Европскиот инвестиционен фонд за прочистителната станица во Скопје, која што е со проектирана вредност од 136 милиони евра. Ново делот на сметот, на вистина каскаме и сме помеѓу едни од последните земји на Европскиот континент, кое што ова прашање го нема адресирано и го нема решено. Најголемиот решение или најпрвиот сериозен исчекор кој што е направен е со грантот од Европската Унија од 37 милиони евра за решавање на регионална депонија на територијата на Свети Николе за североисточниот и за источниот регион, т.е. Кумановскиот регион и Штипскиот регион на територијата на Свети Николе, каде што правните постапки сите се завршени, очекуваме во август да биде распишан тендер за избор на изведувач. Но со тоа се решаваат два региони и тоа со поприлично позастарена технологија од она која што денеска сакаме да ја презентираме овде во Обштина Неготино. Затоа што најсовремената технологија значи комплетно искористување на отпадот, пред се преку неговата селекција заради секундарна употреба, а после тоа и преку биомасата, односно она што е органски отпад, за производство на газ, односно на електрична енергија, со остаток од некој 5-7% пепел, кој што се употребува за изградба на патишта, за бетонирање на површини и за многу други градежни активности. Депонијата или регионалната фабрика за отпад во Свети Николе е на традиционалниот така познат чешко-словачки модел, каде што ќе имаме конзервирање на почвата и заштита на подземните води и почвата со затварање на сметот кој што останува неупотреблив во секундарните фази. За разлика од оваа технологија, она што се нуди за 48 општини или за 74% покриеност на територијата на Република Северна Македонија, преку ваквиот проект кој што денеска ќе го представиме, представува најмодерното решение кое што функционира на повеќе места на Европскиот континент. Дозволете да прво представам дел од деталите, затоа што владата во рамките на Законот за стратешки инвестиции на оваа работа работи повеќе од година и пол. Со сите детали, со правници од дома и правници од странство, заради правните регулативи и секако следниот чекор ќе го правиме само во согласност со граѓаните и од кога ќе бидат разрешени сите дилеми, сите прашања кои што се отворени и сето она што представува резерва кај нашиот народ. Но дефинитивно, врската да ги решиме сите овие депонии е обврска на сите. Владата ја зима чест и одговорноста да го води процесот, овде Обштина Неготино, нормално заедно со нас и веруваме дека, согласно Законот за стратешки инвестиции, ќе можеме да направиме сериозен, квалитативен исчекор за добробит прво на животната средина, на граѓаните,
а секако и она што представува делот надлежностите на општините преку комуналните предпријатија, тоа е организираното собирање на смет, неговата селекција и неговата додатна употребна вредност. Доколку овој проект биде прифатен и помине, останува во државата да се изнајде решение за Дрисла, тоа е за Скопскиот регион и за Полошкиот регион, Тетово и Гостивар. На овој начин, очекувањето се дека ќе можеме да кажеме дека имаме конечни решенија за решавање на проблемот со собирањето на сметот во државата. Секако оваа инвестиција е потенцијално можна да биде проширена доколку се постигне договор и со градот Скопје, и со градот Тетово и Гостивар и руралните општини околу Тетово и Гостивар. Значи, постои можност за екстензија, доколку се како тргнат работите, како што треба, се потврдат сите вредности, сите параметри, сето тоа што е еколошко, и верувам дека ќе можеме да кажеме дека сме го решили овој проблем. Прво, проектот е со исти или поголеми стандарди, како развиени регионални европски метрополии, како што е Лјубљана, Целје, Дрезден, Минхен, Лондон, Будимпешта, Прага и многу други градови во Германија, во Швейцарија. Проектот е комплетно изработен по европските закони и регулативи за управување со отпад и обновливи извори на енергија. Исто така е усогласен со Државната стратегија за управување со отпад и со Законот за обновливи извори на енергија на Република Северна Македонија. Самиот проект е предвидено изградба на збирни претоварни станици и збирни подстаници во сите 48 општини, кои ќе бидат финансирани од наши средства за сервисирање на проектот и непрестан дотур на сировина. Исто така имаме предвидено донација на нови 100 комунални возила и 6000 комунални садови, контенери од по 1100 и 240 литри за сите општини сразмерно и точно опишано во стратегијата која што е испратена како понуда пред нашата држава. Се работи за проект кој што се вика гасификација со плазмен лак, што користи комбинација на електрична енергија и високи температури за да го претвори комуналниот отпад во употребливо нус производи без согорување, односно без емисија на дополнителни штетни гасови. Деталите за самото тоа како изгледа ќе можат и стручните луѓе кои се денеска овде присутни за да го објаснат целиот технолошки дел на самиот проект. Во склоп на фабриката постои посебен дел за уништување и за медицинскиот и отпадот од животинско потекло. Инцинераторот е од најмодерен тип и дизајн со плазма согорување, значи безкислородно спалување на високи температури. Проектот ги опфаќа 5-те од вкупно 8-те плански региони во Република Северна Македонија, согласно стратегијата за отпад и согласно рамномерниот регионален развој, или од вкупно 8 статистички региони, 5 заради тоа што и во Штипскиот или Источниот дел е предвидено дел од тоа што го собираат да може да биде до крај употребено за енергија. Трајно и комплетно решение со отпадот за 74%, односно 3/4 од територијата на Република Северна Македонија. Проектот нуди трајно и комплетно решение за комуналниот отпад на 48% од населението на нашата држава. Директната инвестиција во износ од 13.500.000 евра е за 100 комунални возила со зафатнина од 18 до 22 метри кубни во 48 општини на територијата на Република Северна Македонија. Инвестицијата е изградбата на 11 збирни претоварни станици и дополнителни 11 збирни подстаници е во вкупен износ од 9.560.000 евра во 48 општини. Инвестицијата на метални и пластични комунални контенери од 1100 и 240 литра во вкупен број од 6000 единици е во вкупна вредност од 1.670.000 евра за 48 општини во Република Северна Македонија. Проектот директно ќе произведува базна електрична енергија 5 пати пута 6,8 мегавати во вкупна инсталирана моќност од 34 мегавати од биомаса добиена од отпад. Проектот ќе има
големо влијание во намалувањето на емисијата на штетните гасови во воздухот во сите 48 општини, согласно протоколот од Кјото, рамковната конвенција на Обединетите нации. Проектот ќе го намали микробиолошкото загадување и ќе придонесе во зголемување на заштитата на здравјето на населението во сите 48 општини. Проектот директно ќе го намали загадувањето на почвата и подземните води во сите 48 општини. Проектот ќе ја спречи појавата на неконтролирани пожари во сите диви и регулирани депонии, како и палење на земеделскиот отпад во 48 општини во државата. Проектот ќе има директно влијание и врз постоечките депонии и ќе допринесе до нивно постепено санирање и отстранување во сите 48 општини. Проектот директно ќе поттикне економски развој, заштита на животната средина и здравјето на населението во сите 48 општини. Ќе креира нови работни места од сите категории на образование, стручна спрема, со што директно ќе придонесе до намалувањето на невработеност. За изградба на проектот директно ќе бидат ангажирани локални компании и ќе се овозможи учество на повеќе правни субјекти во процесот, што ќе допринесе во зголемувањето на економскиот развој на самиот регион. Проектот ќе го стимулира здравиот начин на живот на социјално ранливите категории, чие присуство е евидентно на депониите преку нивен ангажман во процесот и обезбедувањето на трајна екзистенција. Проектот директно ќе влијае врз намалувањето на користењето на фосилни горива и намалувањето на експлоатацијата на природните богатства на територијата на нашата земја. Директната инвестиција во реновирањето и реконструкцијата и асфалтирањето на локалниот пат од Неготино од село Дуброво, од Неготино до село Дуброво, во должина од 5 километри, ќе биде финансирана од самиот инвеститор во вкупна вредност од 2,5 милиони евра. Севкупната инвестиција е 336 милиони и 600 илјади евра. Од кое што? За фабриката за производство на зелена енергија, заедно со потребната инфраструктура, придружни објекти, технолошка опрема, возен парк, земјоноградишни активности и директно финансирање во општините надминува 298,6 милиони евра како основни средства на самиот проект и 37 976 000 евра како обратни средства на самиот проект. Инвеститорот веќе има потврдено пред владата склучен договор за финансиската институција Raiffeisen Bank International, која ќе го обезбедува целокупното финансирање на проектот. Големите банки имат обврска пред Обединетите нации и Меѓународниот монетарен фонд да финансират строго дефинирани најсовремени технологии во областа на екологијата. Согласно тоа, ги одбегнуваат дополнителните казни, односно партиципации, кои што ги плаќаат во меѓународните финансиски институции. Затоа е доблес големите банки, како што е на Raiffeisen Bank од Австрија, да застане за ваквиот проект. Проектот, предложената инвестиција е осогласена со стандардите за животна средина, потврдени во севкупното законодавство на Република Северна Македонија. Проектот е во согласност со стратешките приоритети на владата за заштита на животната средина. Државата го очекува започнувањето на преговорите за влез во Европската Унија. Значителен дел од преговорите се уредбите кои регулираат областта на животната средина и заштитата на животната средина. Други важни области за кои ќе се добијат позитивни препораки со имплементацијата на овој проект се третирањето на комуналниот отпад, заштита на подземните води, санација на дивите депонии и унапредување на депониите воопшто, третирањето на земеделскиот и животинскиот отпад, емисијата на штетните материи, како и производството на електрична енергија од обновливи извори на енергија. Самата инвестиција е предвидена на локацијата во село Дуброво во Неготино на 83,9 хектари и сите се во собственост на Република Северна Македонија како парцел. Што е обврската на државата со овој проект? Генерално, државата го решева проектот за негово привлекување преку прифаќањето на стандардите во земите членки на Европската Унија, а тоа е повластената тарифа на електричната енергија од 180 евра за мегават и обврската да ја откупи државата струја. Затоа што по 180 мегавати повластена цена, која што и до денеска е повластена цена на биогаз, на биомаса,
е донесена регулатива и за производство на енергија од отпад, односно waste to energy, за да може државата да го привлече ваквиот проект. Вкупно 180 евра од мегават за не помалку од 20 години значат помеѓу 400 и 500 милиони евра приход на самиот инвеститор. Прв кој ќе го постави прашањето зошто некој да инвестира толку пари, заради профит. Не оти некој не сака, па ќе дојде нешто посебно, тоа да го направи овде. Инвеститорот нормално очекува профит од ваквиот инвестициски проект. При тоа, другите услови кои што државата ги обезбедува во процесот на преговори се исто така оние кои што важат за другите странски инвеститори во технолошко-индустријските зони и во другите индустријски зони, каде што дополнително поради покривањето на економската исплатливост, затоа што се инвестира 336,6 милиони евра, а се очекува приход само од електричната енергија за продажба од 400 до 500 милиони евра, но секоја година трошокот на работењето на оваа фабрика во делот на оперативни трошоци и физички трошоци е огромен, за да може бизнис планот да се поклопи, да може да излезе оваа инвестиција, дополнително ги понудивме следните поволности. Локацијата во Дубро, која што е во собственост на државата и нема детален урбанистички план заради реализација на проектот, државата зима обврска да го урбанизира во соодветна намена и да го додели во собственост или на концесија на самиот инвеститор. Државата преку своите институции да овозможи да донесе приклучок на 110 киловолтен далновод, со која што ќе биде приклучена производството на струјата. Државата да гарантира институционална, централна и локална поддршка за непречена реализација на самиот проект до самиот почеток на проектот. Државата ќе го ослободи инвеститорот од даночните и царинските давачки за се што е поврзано со опрема, механизација за влез на самиот проект, се што е поврзано со самиот проект. Државата ќе го ослободи инвеститорот од данок на добивка во првите 5 години. Државата исто така ќе го ослободи инвеститорот од персонален данок на доход во првите 5 години. Тоа досега го немаме. Фактички не ослободуваме ништо од нешто што допрва треба да го имаме. За странските инвестиции во ТИР зоните 10 години ослободуваме персонален данок на доход и 10 години ослободуваме данок на добивка. Овде во преговорите постигнавме по 5 години заради математиката за исплатливост на самата инвестиција и интересот на државата. Државата дополнително ќе ги задолжи сите општини офатени со проектот, целокупниот отпад да го достават до збирните претоварни станици и подстаници, со што ќе се гарантира непречено функционирање на фабриката за производство на зелена енергија. Владата гарантира за навремено и точно извршување на обврските за откупот на електричната енергија и владата гарантира солидарно и соодветно за навремено и точно извршување на обврските од страна на Министерството за финансии на сите обврски кои што произлегуваат од самиот договор. Со отпочнувањето на проектот, општините и државата преку инспекциските служби да спроведат ригорозни контроли и надзор против креирањето на диви депонии, како и превземање на висококалоричните енергетски материјали од отпад, се со цел поквалитетно и навремено справување со неодговорните субјекти. Приватните и јавните субјекти, за кои според закон е задолжително да склучат договор за преземање на отпад од инвеститорот и истите да бидат поттикнати да работат според законот за управување со отпад. Тоа значи дека секое домакинство, физичко лице, односно правен субјект, согласно постојните закони мора да има договор каде домашниот отпад или секој отпад што го произведува го депонира. И тоа ќе мора да се почитува. При тоа, што е важно? Важно е што општините ќе платат на инвеститорот 20 евра од тон за депонирање на отпад. Во Европа се плаќа помеѓу 30 и 60 евра од тон. Овие 20 евро од тон, инвеститорот ќе биде должен 100% да ги уплати во државниот еколошки фонд.
од Државниот еколошки фонд, кој што веќе е отворен од страна на нафтените деривати, прв пат го создадовме од државата, ќе се инвестираат дополнително средства покрај државните буџетски средства во обновливи извори на енергија и во други еколошки проекти во државата. Предлогот е сите 48 општини, согласно учеството во самиот проект, да платат по 20 евра од тон за депонирање на сметот, затоа што тоа го прават и Куманово, Кумановскиот регион, и Штипскиот регион, а ќе го прават и Скопскиот и Пелагонинскиот регион. Сите општини, освен Општина Неготин, како домакин на проектот. И тоа не е абсолютно за никаква компензација заради тоа што тука е проектот. Неготино е домакин на проектот заради неговата географска поставеност на територијата на Република Северна Македонија и ништо поинако. Предностите кои што ги има Неготино, од работните места, од ангажманот на локалните компании, од тоа што ќе значи постојано саплаймент или клиенти кои што ќе работат со ова голема инвестиција, е само преднос на Неготино и на околните општини во Тиквешијата, во целиот овој регион. Дополнително, тоа што во разговорите со општините го дефиниравме, таму каде што е лоцирана ваквата станица, во случајот ако е помеѓу Скопје и Полошкиот регион во Скопје, истото ќе важи за Скопје, како што важи овде за Неготино. Од 20 евра по тон се очекува помеѓу 500 и 700 илјади тона годишно да се собираат. Тоа значи помеѓу 10 и 14 милиони евра приходи директно во Државниот еколошки фонд. 10% од тие приходи одат на посебна сметка на Општина Неготино, исклучиво за развој на еколошки проекти, како домакин на овој проект. Уште малку и ќе завршам, за да оставам простор и за другите. Да сумирам со неколку придобивки од оваа инвестиција. Ќе се реши проблемот со загадувањето на легалните и дивите депони. Тоа предразбира спречување на емисиите на отровните гасови, ќе се запре загадувањето на почвата и подземните води, микробиолошкото загадување и ќе се спречи појавата на неконтролирани пожари во депониите од кои дополнително се загадува воздух. Ќе се обезбеди трајно санирање и отстранување на регулираните и дивите депонии. Немаме легални, имаме регулирани и диви депонии во државата. Односно, немаме никаде законски поставени депонии. Ќе се запре загадувањето кој произлегува од палењето на земеделскиот отпад на отворен. Конечно, како во напредните европски земји, ќе се создадат капацитети за трансформација на отпадот во обновлива енергија и суровини. Инвестицијата ќе го поттикне економскиот развој со отварање на нови работни места и ангажирање на голем број локални компании. И со оваа инвестиција ќе се зголеми можноста за намалувањето на користењето на фосилни горива како наша сериозна стратегија за максимално користење на обновливите извори на енергија. Уште еднаш да напоменам, се работи за инсенератор, кој што после примарната селекција на отпадот, каде што се селектира стаклото, хартијата, железото, каменот и слично, се што е биолошки, односно органски отпад, останува во инсенераторот. Инсенераторот работи на бескислородно согорување, значи нема оджак, затворен систем. По примерот на овие градови кои што ги спомнав и на многу други градови во Европската Унија. Значи нема издувен дел кој што излегува надвор за да има загадување. Целосно затворен систем кој што под дејство на топлина го разложува органскиот отпад и го преработува технолошки, ќе кажат стручните луѓе, во три гасни субстанции кои што понатаму во фузирањето го создават топлинската енергија која што како топла вода ја врти турбината и од неа произведува електрична енергија. Тоа е целиот систем. Нема излез надвор. Најмногу 7% останува пепел, која што е целосно употреблива во градежништвото. Од бекатон плочки до, не знам, цементирани подлоги, до асфалтирање, до тампонирање и подготовка на патни површини и слично. Ова е најсовремената и најмодерна технологија, која што масовно се повеќе и повеќе се употребува во светот. Проектот е повлечен од Green Investment од Луксембург, со својот застапник домашен Зока Energy Solution, која што има лиценцата за ваков вид на технологии.
целосно имаме намера да биде спроведен под контрола и мониторинг на нашиот народ, на најтранспарентен начин, со можности да се види на дело каде сакаме во регионот или во Европа, каде што функционира ваквиот систем. Апсолутно, ако кажеме дека на територијата на овие 48 општини имаме некаде повеќе од 2.500 населени места, пута 3 диви депони, има 7.500 диви депони. Само во овие 48 општини, од вкупно 80, кои што ги имаме во државата. Сите тие депони е конечна цел да не постојат, да бидат конечно затворени во еден ваков технолошки процес кој што представува waste to energy, отпад во енергија, и тоа зелена енергија која што и такако е повластена и подкрепена од сите релевантни светски и европски институции како исклучително позитивна зелена енергија. Дефинитивно сакам денеска да ја побарам поддршката од граѓаните на Неготино како матична општина каде што ќе се развие овој проект. За мене лично како познавач, јас сум претседател на влада и отворено сум исправен пред сите вас да застанам со мојот збор, со мојата одговорност за реализацијата на еден ваков проект, но да ја повикам и на одговорноста на граѓаните, да ги решиме депониите и да решиме едно сериозно поглавје од нашата живеачка, која што дефинитивно ни тежи на сите, иако од самостојноста на државата постоеле безброј обиди да на било кој начин се регулират, односно легализират, односно согласно европски стандарди го решиме отпадот во нашата земја, кој што до ден денеска не е направено буквално ништо. Крајно време е да направиме исчекор согласно овие најмодерни технологии, затоа што секако им го дужиме тоа на идните генерации, а Бога ми им го дужиме и на денешните генерации. Благодарам.